На првата официјална средба што се одржа во Атина, министрите за надворешни работи на Македонија и на Грција Никола Димитров и Никос Скодзиас, освен што изразија задоволство и надеж за унапредување на односите, ги повторија ставовите кои последни веденови повеќе пати ги искажаа Димитров, дека сакаме подршка од Грција, а Кодзиас, дека прво треба компромис за името, па потоа евроатлантска интеграција на Македонија. Задоволни сме што нашата соседна земја го најде патот кон стабилноста и сега има чувство дека овој пат може да ја одведе кон низина

Се согласивме со министерот на поранешна Југословенска Република Македонија дека треба да се преземат најдобрите мерки и чекори за да ја развиваме нашата соработка, зашто го имаме процесот на градење мерки на доверба. Се согласивме дека со добри разговори не се заменуваат преговорите, но тие стануваат попријатни, кажа Кодзиас. Тој на средбата му повторил на Димитров дека Грција цврсто го поддржува територијалниот интегритет на северниот сосед без интервенција од трети страни во внатрешните работи и дека неговиот совет за различни чните страни е да не се мишаат во македонско-грчките односи. Кодзија срече дека членството на ПРМ во НАТО и Европската Унија може да се оствари само преку изноогјање на компромис за името и подпишување на нов договор во Обединетите нации. Што се однесува до поранешни Југославија на Република Македонија, ако така сака земјата, ние сакаме таа да стане членка и на НАТО и на Европската Унија. И како што кажав, ова може да се оствари со изногење на компромис за прашањето за името и во Обединетите Соединетите нации да се подпише нов договор потоа да се отиде во Брисел и тој нов договор да се објави и да се запознаат бриселските институции со тој нов договор, рече Козиас. Одговарајќи на прашањето дали ќе дадат подршка за членството на Македонија во НАТО под привремената референца ПРМ, со ваквиот одговор Козиас практично најдиректно ги отфрли очекувањето од македонската страна дека сепак е можен прием во НАТО со референцата, што како иницијатива го презентираше Зоран Заев минатата недела во Брисел. Грција категорично стои на ставот дека влезот на Македонија во Европската унија и во НАТО нема да биде можен со референцата, туку со нов договор во обединетите нации за ново име Димитров, како што рече, на средбата информирал за приоритетите на новата влада. Сакам преку конкретни чекори да изградиме нова слика во регионот. Ние ќе си го изградиме нашето и ќе продолжиме да даваме аргументи и со зборови и со дела, дека е во интерес на нашиот поголем и повлијателен сосед. Ние да бидеме европска демократија која ќе влезе во НАТО и ќе почне преговори за Европската Унија, порача Димитров.